Добиен е првиот финалист на Светското фудбалско првенство во Јужна Африка. Репрезентацијата на Холандија е првиот учесник кој обезбеди место во големото финале. И покрај тоа што македонската фудбалска репрезентација во моментов не се наоѓа во Јужна Африка, сепак и Македонија знае да навива. Еве вака, токму вака се навива вечерва за Холандија, за репрезентацијата која што нема доживеано ниту еден пораз на ова светско првенство. За лалињата се навива и во Скопје. Доказ за тоа е и оваа атмосфера. Многу портокалови маички, обоени лица, па и нокти. Еден од многуте страсни навивачи на Холандија е и Сашо Пижевски, меѓу народот попознат како Пиже. Од дете, од 74-та година у Минхен, кога беше, од тогаш навивам за Холандија, да. Кои се твоите очекувања за ова светско првенство? Па валјда ќе бидат први, не знам. Супер е ова, направивме маички, им дававме на нашите гости, навијаат за Холандија и тие што не навијале, веројатно вечерва ради е таков е денот. Иначе, од холанѓаниве едино, од еден холанѓанец имаме помош, само тоа е мој другар, еден наш, уствари, Ремко де Грот. Дел од оваа фудбалска еуфорија вечерва е и холанѓанецот Ремко со своите деца. Добро вечер. Добро вечер. Како сте? Супер. Кажете ми, колку време сте во Македонија? Ми споменавте дека долги години наназад сте дел од оваа земја. Повеќе од 20 години јас сум овде и од 2005 до 2008 јас сум нон-стоп овде. И после 2008 јас сум патувам нон-стоп Македонија, Холандија. Што ве натера, што ве задржа тука во Македонија? Мои деца. Мој татко живееш овде и најубаво луѓе од цел свет живееш во Македонија. Како ви се допаѓа Македонија? Од срце. Ако ќе одам во Холандија, ќе плачам одма. Да. Со шест последователни победи и ниту еден пораз на овогодинешното светско фудбалско првенство, холандските портокалови лалиња си обезбедија место во големото финале. Холандија во недела во Јоханесбург по трет пат во својата историја ќе игра во финалето на светските првенства.